чичка, кукията брои 13, кукичката спрати нея, брои 14, са най-бавите и най-големите куки в улицата. Ние ги има направени държавата и тие са големи и убави и имат клузът им натре, а не в двора. Во тие куки живеят моите най-добри другари, а моята кукичка е вида най-мала. Знаеш кой живее на първият кат во брои 13? Пълно и стояно до общината. Той там работи. Е постоян моят татко на Геле. Ама ти не го знаеш, Геле. Е, чичко, ти нищо не знаеш. Ама Геле, оно, що се тепаше вчера с Буба. Е, пак ти ни Буба не я знаеш. Чичко, ти никога не знаеш от тая кутя, а сакаш там да одиш. Како това, никако да не познаваш? Та, Буба. Чичко се правда дека много знае сметане. Пършла е. Кя видиш? Ай, майка и се прави важна. Нея я викаят важната. Те живеят на вторият кат, а чичко Милан е и е татва и е лош човек. Що ако го викаят Милан, до сега има дупнато няколко топки, за да може да спие. Той кога спие, мора се да е тишина и затова не ги дупнува топките. И сегаш има нещо тайно с Санде. Той Санде е шофер и живее под нив. Ама да видиш ти чичко син му на чичко Санде Коле, како игра карти. Сите игри ги знае и са постари игра и вели дека ќе игра се до смртта. А той чичко много до отсвак умре, бидеки 2 години е во 4-то отделение и не остарува рано. Мака му на колен, за чудо, се викат Звонка, а кога зборува, не звони, туку гърми, како топ. А ете, Звонка я викат. Тебе, чичко, не ти е смешно. Да, ама чичко Методия, тебе го шевели. Звонке, стаклава да не се направени за толков удар, ке се скршат. А има право, чичко, Методия живее до нив, на првият кат. А той е дувач на стакло во стаклатницата. И силно Митре ќе биде дувач иако е во трето отделение. Но той е силен. Што ќе науми и двотово е? Ќе стане дувач во стакло? 100 на 100. Той 300 шишиња ќе искрши ако треба, ама ќе стане. Таков е. Ах, ама не знаеш кој што живее на вториот кат? Се гледа, не знаеш. Ајде победи. Добре, знаеш кој? Чичко Ангел, тоа е народен милиционер и татко му е на Симе. И Симе не се плаши од милиција покрай него и стие и ние не се плашиме, а чичко Ангел понекогаш игра со нас топка и кога игра со нас топка, тој чичко Мила не ни ја дупи топката, само ќе викне из прозорецот. Уа милиција! Чичко Ангел ќе му се насмее. Тогаш и чичко Мила се насмемнува и го затвора прозорецот и кој знае што прави потоа зад прозорецот. За чичко Ангел живее чичко Панда и чичко Панда вели дека ич не му е мило што живее заедно со милиционер. Ама што да прави? И сите му се смеат и му велат. Тебе, Панда, како да не ти било речено вече да живееш со милиција? Тебе, Панда, како да ти било речено дека вечер ке живееш со милиција. На овие зборови чичко Панда многу се лути и има право да се лути, бидејќи знаеш, милицијата досега го има 2 пати држано в затвор поради кражба. Знаеш, чичко Панда е магационер и 2 пати досега беше магационер и 2 пати одеше в затвор, а тетка Донка, жена му, велеше дека Панда отишел да учи по високо училище и не сакаше да рече дека е в затвор. Така велеше и Раде. Ах, тој Раде, чичко, син му е, ама многу сака чутек. Ете вчера, кога се враќавме од училиште до дома, му ја клоцаше капата на Гюре од Марта, чистачката која живее во подрумот на чичко Санде. Знаеш, чичко, дека чичко Панда пак ќе оди в затвор, а може би и оцелен. Не сум го видел. Пред еден месец така и рече на мама. Он е мачорен, пак ќе оди и Тризово, а татко ми никогаш не греши, иако живе во мала кукичка. Тој кога ќе рече ке падне дош и ке падне, ако не падне пак, сам ке ја зиме прскалката и ке ги навади цвекињата и тогаш ке рече. Како да паднал, иако не падна, ти велам не греши тој и да чичко Панда вели дека тој е мачот.
Дека тој мачар пак ја го затворат, бидејќи пак е во некој предпријатија и магационер и затоа не сака многу да гледа со чичко, да се гледа со чичко ангел и бега од него. Кој знае што, што ќе ми изнакаже да има такси, но ние веќе дојдовме пред куќата број 13. Пред куќичката имаше неколку деца. Дима такси, дима такси, привикаа децата. Овој чичко бара некого. Чичко, навистина, кој го бараше? Рече Диме и дури сега се сети да ме праша кого барам. Јас го извади весникот. Карорманска број 13. Прашајте кај Донка. Еве, така пишува. На да станот се јавивте, праша едно од насобраните деца. Е, овој е Раде, од Панда и Донка, стручно, рече такси. Имате оглас, издавате соба, реков. Да, одговори Раде. А каде е татко ти, го праша Диме такси. Што те боли тебе за татко ми, остри некако длабоко навредено, му се нафрли Раде. Сигурно пак го испратил и Дризово, да сади шишиња. Скоро ми шепна такси и ми намигна. Потоа, веднаш се оддалече ми мамно со раката за поздрав, направи неколку пати бр-бр-бр, потоа завучи и одмагли по улицата за пак да седна на каменот пред кутичката. Вистински такси со паркиралиште. Чичко, можеме да поидаме горе. Таму е мама. Раде пред мене, јас по него, по скалите, по право, на вториот кат. Раде многу учтиво чукне на вратата. Мајка му, веројатно добро му го запознаваше чукањето, гласно викна однатре. Што току чукаш? Во забот те чукнало, влегувај. Раде ме погледна, се најде во тесно, но веднаш ми намигна. Мама е нешто нервозна, секогаш вика, секогаш се кара, секогаш некој за нешто ја крип, ама добра, кротка е, мирна. И како под команда, двајцата се фативме за кваката и полека ја отворивме вратата.